ВМРО ДПМН е да предложи нов кандидат за технички министер. Во МВР очекува првиот човек на полицијата Оливер Спасовски, кој за два дена треба да ја преземе функцијата премиер во техничката влада пред одржувањето на предвремените избори закажани за 12 април. Мислам дека тоа ќе го направат и заеднички ќе влеземе во таа преодна влада која што треба да ги заврши сите овие процедури до изборите. Подготвени да продолжиме исто со таква динамика и посветеност да работиме за граѓаните во периодот на предизборниот период. Според Спасовски, предлогот на опозицијата Драган Ковачки да биде технички министер во МВР е надвор од уставот. Ставот дека мора да се почитува устав е став кој што не може да биде променет и тој став треба да го почитуваат сите. Владата ќе функционира од моментот кога ќе биде избрана, тоа треба да се случи на трети. На трети мора да се случи, затоа што изборите ќе бидат на 12 април. Од ВМРО ДПМН е без прецизен одговор дали ќе останат на предлогот за Ковачки или пак ќе понудат ново решение. Од партијата за Канал 5 велат дека утре во текот на денот ќе го имаат последниот збор и ќе се произнесат во врска со ова прашање. Инаку Спасовски денеска изјавата ја даде при посетата на новиот објект на полицијското оделение Камењане и реновираниот објект на полициската станица за безбедност во патниот сообраќај во Тетово.